Почитувани присутни, стратегијата за јакнење на капацитетите за водење на финансиски истраги и конфискација на имот за периодот 21-23 година е од особена важност не само за надлежните институции за водење на финансиски истраги во делот на следењето на текот на парите и откривање незаконски стекнат имот, туку и за јавното обвинителство кое е надлежно да ги гони сторителите на кривични дела. Стратегијата и акцијскиот план се важен исчекор во борбата против криминалот и се очекува да придонесат за зајакнување на координацијата помеѓу надлежните институции за водење на финансиски истраги. Современиот облик на криминалот, кој често не завршува во границите на една земја, наметнува потреба од соработка помеѓу земјите, но и на надлежните органи за откривање на овој вид кривични дела и нивните сторители. Ефикасните меѓуресорски координирани финансиски истраги во однос на приноси имот на корис во земјата или во странство, кои ќе се спроведуваат паралелно со криминалистичката истрага, ќе резултираат со определување привремени мерки со детално определен опис и проценка на вредноста на имотот и имотната корист заради подоцнежна конфискација, со судска одлука, со јасни, сеопфатни и прецизни диспозитиви за нивно ефикасно извршување. Со тоа во потполност би се остварила целта на кривичниот прогон и сите овде инволвирани страни во целост го потврдуваат овој стап на сеопфатен пристап кон спроведувањето на финансиските истраги со единствена цел – докажување дека кривичната постапка нема само пенолошки пристап преку казнување на сторителот, туку докажување дека никој не може да ја задржи директната и индиректната имотна корист прибавена на незаконит начин. Финансиските истраги скоро и да не може да се водат без ефикасни истражни центри. Од посебно значење во борбата против криминалот е функционирање на екипирани и дигитализирани истражни центри, но и стручни и успособени истражители од различни профили кои ќе обезбедат ефикасни предистражни и истражни постапки. Во таа насока, во соработка со Академијата за судии и јавни обвинители и проектот од Германското друштво за меѓународна соработка, спроведени се циклус на тренинзи и менторство за водење на паралелни финансиски истраги насочени кон зајакнување на капацитетите на единиците на правосудната полиција, јавното обвинителство и другите надлежни државни органи кои учествуваат во водењето на финансиски истраги. Во основните јавни обвинителства, особено во основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција, се водат повеќе финансиски истраги. Меѓутоа, предвидените активности во оваа стратегија ќе обезбедат успешно постапување по повеќе предмети. Со тоа ќе се прати силна порака дека истражувањето на криминалот е сеопфатно и со јасно дефинирана цел, детално определена во стратегијата која денес ние ја промовираме. Императив на секој јавен обвинител мора да биде и спроведувањето на финансиската истрага која ќе обезбеди истражни и аналитички активности кои се однесуваат на пребарување и идентификување на имотна корист и откривање на видот, вредноста и примателот на имотната корист, идентификување на сите можни трансфери на имотна корист од страна на осомничени или други приматели на имотна корист кон блиски роднини или други блиски лица, откривање на друг имот со кој располага сторителот на кривичното дело и примателот на имотната корист, откривање на околностите на дејствието и однесувањето на осомничениот или примателот на имотната корист, што би укажало на опасност дека имотната корист би се искористила за натамошно криминалистичко дејствување или дека постои специфична опасност конфискацијата на имот да биде невозможна или отежната по завршување на кривичната постапка. Финансиската истрага треба да резултира со откривање друг имот што одговара на противправно стекнатата имотна корист, кој што би бил предмет на конфискација во случај ако не се најде имот стекнат со кривичното дело. За да се остварат вакви цели,
Како што претходно нагласија почитуваните министри, неопходно е институционално и кадровско зајакнување на капацитетите на органите надлежни за водење на финансиски истраги, како основен предуслов за ефикасни финансиски истраги со дооформување на правната рамка која представува услов за надминување на проблемите во практиката во однос на финансиските истраги и конфискацијата преку измени во кривичниот закон и законот за законник и законот за кривичната постапка, како и јакнење на институционалните капацитети, и тоа не само со зголемување на бројот на истражители, туку и преку нивна професионална афирмација во оваа област. Следно што би сакал да го нагласам е неопходноста од интероперабилност како предуслов за брз и ефикасен трансфер на податоци за потребите на финансиските истраги. Формирањето на Националната комисија за следење на имплементацијата на стратегијата и акцискиот план ќе обезбеди мониторинг и евалуација на имплементацијата и анализа на проблемите, потоа на времена и ефикасна меѓусебна координација која треба да предвидува обединување на сите релевантни институции за поефикасна соработка, што е од особено значење за финансиските истраги. Неопходна е потребата од зајакнување на капацитетите на јавното обвинителство за сузбивање на криминалот, а особено корупцијата која загрозува демократијата и владењето на правото. Канцеларијата за поврат на имот или АРО канцеларијата, која е основана во јавното обвинителство, во голема мерка ќе помогне во борбата против криминалот во сите фази на постапување на јавното обвинителство, но и на другите надлежни органи. Постоењето на ефективна канцеларија за поврат на имот е особено значење за финансиските истраги, со оглед на незината надлежност за преземање активности во врска со пронаоѓање и идентификување на приноси, друг имот или имот на корист што произлегле или се во врска со кривичното дело што можат да бидат предмет на привремена забрана за располагање или конфискација. Затоа предвидени се повеќе активности насочени кон постигнување на ефективна АРО канцеларија како стратешка цел. Во тој контекст неопходно е донесување на закон за канцеларија на поврат на имот, имајќи предвид дека отсуството на правна рамка за функционалност на канцеларијата го отежнува пронаоѓањето и идентификувањето на имот на корист што се наоѓа во странство, а и отсуствува соработката со канцелариите на странски држави, преку кои значително се олеснува и забрзува комуникацијата и добивањето на информации. Како заокружување на правната рамка предвидено е и донесување на акт за систематизација на АРО канцеларијата, како и донесување на други подзаконски акти за база на податоци. Уверен сум дека со доследна имплементација на стратегијата, Република Северна Македонија ќе оствари напредок во сузбивањето на организираниот криминал и корупцијата, така што тие нема да бидат исплатливи за незините сторители. Благодарам.